Едно ново истражување утврдило дека жените кои работат во седечка положба имаат и до 8 години постаро тело. Премногу седење го оптоварува грбот, тетивите, вратот и рамената и предизвикува сушење на глутеалните мускули на задникот, што лошо влијае и на менталното здравје. Ако работите во канцеларија во седечка положба, седејки поминувате повеќе време од просечен човек на возраст постар од 75 години, вели едно неодамнешно истражување. Овој загрижувачки тренд на многу седење и недвижење лошо влијае на целокупното здравје, велат лекарите, и предупредуваат дека премногу седење му штети на организмот исто како и пушењето. Седењето ни го оптоварува грбот, тетивите на колената, вратот и рамената и предизвикува сушење на глутеалните мускули на задникот, особено ако сме истовремено и наведнати над бирото. А лекарите велат дека премногу седење и премалку вежбање лесно доведува до воспаление на најголемиот нерв во човековото тело и шијатичен нерв. Тој се протега од рбетот низ колковите и низ задниот дел на нозете, каде што луѓето обично чувствуваат болка кога е вклештен. Болката потоа оди и до колковите и може да биде блага, остра, може да се чувствува трнење и пецкање, велат лекарите и додаваат дека седењето предизвикува искратување на мускулите на колкот, што може да доведе и до проблеми со зглобовите. Исто така, долгорочното седење може да предизвика и проблеми со грбот, особено ако постојано седите во лоша положба или не користите ергономски дизајниран стол, а може да биде и причина за компресија на рбетните дискови, што доведува пак до негова прерана дегенерација, која е честопати многу болна. Во таков случај ќе мора да побарате помош од лекар, а тој ќе ви препише кортикостероиди, лекови против болки и лекови за лекување на автоимуни и воспалителни болести. Истражувањето на жените кои работат седечки покажало дека седењето повеќе од 10 часа дневно доведува до тоа нивното тело да е биолошки постаро за 8 години. А германските истражувачи покажаа дека седењето го зголемува ризикот од некои видови на рак, како што се ракот на дебелото црево, слузницата на матката и белите дробови. Истражувањата го поврзаа седењето и со голем број други здравствени проблеми. Тоа може да биде одговорно за дебелината, висок крвен притисок, висок шеќер во крвта, висок на телесни масти околу половината и нездраво ниво на холестерол. Недоволното движење во текот на денот може да влијае и на менталното здравје на човекот, а неодамна објавеното истражување вели дека луѓето кои поминуваат повеќе време седејки се изложени и на поголем ризик од депресија. Сепак, истражувачите нагласуваат дека иако е пронајдена поврзаност, не може со сигурност да се каже дека положбата на телото предизвикува депресија, но на сите што седат многу, им се советува да прават чести кратки прошетки во текот на работниот ден. Лицата кои работат од дома можат да прошетаат пред, по и во текот на работниот ден, за да имаат чувство на патување до работа, што докажано користи и физички, и психички, заклучиле истражувачите.